Додека тие лажеа и клеветеа, ние заедно со народот работевме. Затоа на 5. мајке се радуваме на победа на Гордана Силјановска-Давкова, а потоа и на предвремени парламентарни избори. Ова во Штип на мини митинг во населбата Сења го кажа лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Имавме јасна цел и знаевме каде одиме. Заедно со народот, ние стигнавме на првиот мекник. Тој прв мекник беше онаа голема победа во 47 општини во Република Македонија на 21 април. Браќа и сестри, добри луѓе, нашиот втор мекник е 5 мај, сега во недела, кога треба да покажеме и да докажеме дека не само во 47 општини, туку ВМРО-ДПМН, заедно со новиот председател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска-Давкова, ќе победи во цела Македонија. Третиот мекник ќе биде победата на предвремените парламентарни избори кога ќе формираме новата влада во Република Македонија. Чекор кон пат на власта на СДСМ според Мицковски е и ладниот туш од Берлин, каде Македонија и покрај се не ја доби очекуваната подршка за влез во ЕУ. Покрај се тоа на виткање на работниот стол, ме коригирале, не биле тоа кичма, туку бил работен стол, и покрај целокупното на виткање на работниот стол, и покрај сите оние омаловажувања што како нација, што како народ, што како држава ги доживеавме, сепак ниту ќе сме оделе напред, ниту пак во блиска иднина ќе имаме било каква европска перспектива. Јасно и гласно тоа ни го кажа. На митингот Мицковски истакна дека владата предводена од СДСМ досега не исполнила ниту едно свое ветување, а со таков однос кон народот не можело да се оди напред.